всеки правен субјект е должен во Централниот регистар да ги поднесе билансните шеми и финансиските извештаи, односно годишната пресметка во регистарот на годишни сметки. Поднесувањето се врши електронски, кој поднесува областен сметководител или пак управителот, кој што поседува дигитален сертификат. Треба да се напомене дека Централниот регистар е единствена база на релевантни финансиски показатели и податоци на сите правни субјекти, од кои што пак веднаш по собирањето се обработуваат и при тоа се достапни за јавноста, достапни се за секој во правниот промет како правно-формални документи, меѓутоа и за увид, бидејќи секој има право да изврши увид во финансиските извештаи, во финансиските податоци за правните субјекти.